Почитувани карневалџии, Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Струмица одговара на повикот на локалните социјалдемократи да земе учество во овогодинешните карневалски празнувања. Кадрова комисија на СДСМ е нашата официјална карневалска маска, а настапуваме под мотото „Живи луѓе јадеме“. Оваа година карневалските маски паднаа уште пред карневалот и да започне. Карневалот во Струмица е приватизиран од страна на транзициската олигархија, предводена од градоначалникот Зоран Заев, кои бесрамно го ставаат карневалот во служба на нивните бизниси, кои се лоцирани лево и десно од булеварот и на трите спрата од дивоградбата наречена Глобал. На овој начин протестираме против партизацијата на институциите и манифестациите кои им припаѓаат на сите Струмичани, без оглед на нивната партиска определба. Граѓаните масовно ги повикуваме да учествуваат на овогодинешните карневалски празнувања, а кадровата комисија на СДСМ ја замолуваме да ги почитува тримерските празници и барем во овие посни денови да не поштеди од јадење на месо. Карневалот нека започне.